And now I'd like to invite the Secretary General of the Red Cross, Dr. Said Seiti, to share a few words. Dr. Saidi, thank you. Почитуван господин Џес Бејли, амбасадор на Соединетите Американски Држави во Република Македонија, почитуван господин Талат Џафери, претседател на Собранието на Република Македонија, пратеници, министри, претставници на политички партии, почитувани претставници на верските заедници, соработници, волонтери, дами и господа. I nderuar zotëri Xhejs Bejli, ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Maqedoni, i nderuari zotëri Talat Xhaferi, kryetar i Kuvendit të Republikës së Maqedonisë, deputetë, ministra, përfaqësues të partive politike, të nderuar reprezentë të bashkësive fetare në Republikën e Maqedonisë, bashkëpunëtorë, vullnetarë, zonja dhe zotërinj. Дозволете да се заблагодарам од името на Црвениот крст на Република Македонија за заедничката иницијатива која оваа година одбележува 10-годишен јубилеј, континуитет преку кој ги продлабочивме нашите релации, промовираме и поттикнуваме хуманост, но и мотивираме во заедницата. Изминативе години, преку заедничките успеси, поддршката кон ранливите категории, пружање помош и наш личен придонес во ублажувањето на ранливоста на населението, станавме препознаени во заедницата како пример за индивидуална и општествена одговорност. Денешнава крводарителска и собирна акција веќе се препознатливо обележје на нашата соработка, која се темели на принципите хуманост и солидарност, кои за двете држави претставуваат дел од колективната и индивидуалната свест. Многу пати во минатото на американскиот народ и нашите народи сме се соочиле со предизвици кои бараат активизам без дистинкција во однос на верска, етничка и полова припадност, и токму тоа не направило посплотени и не издигнало над човековите страдања преку нивно ублажување. Почитувани, дозволете на денешниов настан уште еднаш да се потсетиме на 11 септември, настан кој ја помести глобалната перцепција за страдањето, но и помош и сплотеност кога тоа е најпотребно. Не треба и не смееме брзо да ги заборавиме случувањата од нашата поблиска и подалечна историја. Не за да се врежат во колективната свест како спомен, туку да не поучат и нас, но и идните генерации да бидеме и да бидат подготвени за соодветна реакција за помош и поддршка. Чувството дека помагаш и даваш поддршка и си близу до оние на кои им е потребна помош, сите не прави поголеми личности. Токму такви големи личности се 1809 крводарители кои изминативе 10 години на овие акции дарувале крв како одраз на високи етички, хуманитарни и морални вредности. Одговорни чинители за пример во заедницата се и поединците, компаниите, институциите кои донирале прехрамбени продукти, преку кои е помогнато на ранливото население во нашата држава. Kryqi i Kuq i Republikës së Maqedonisë vazhdon të sigurojë ndihmë humanitare relevante dhe në kohë, dhe jemi të obliguar dhe të përkushtuar që ta bëjmë atë edhe në të ardhmen. Arritëm që të mobilizojmë fuqinë humanitare, që t'u ndihmojmë njerëzve me punën tonë, të ndërtojmë histori dhe ta përshtasim veprimtarinë tonë humanitare sfidave bashkëkohore. Потребно е да продолжиме да се подобруваме, за да се прилагодиме на светот кој постојано и брзо се менува. Нашите стремежи ќе бидат насочени кон понатамошен развој на организацијата и промовирање на индивидуалните и колективните вредности со акцент за подигање на свеста за заштита на човековото достоинство. 10-годишниот јубилеј го одбележа градење на пријателства, грижа кон другите, хуманост на дело. Низ годините научивме повеќе едни за други, ги прифативме различностите, дадовме придонес кон заедницата, изградивме цврсти темели кои низ годините ги надградивме. Почитувани соработници, пријатели, дозволете да упатам апел до сите вас, заеднички да ја пренесеме пораката дека нештата кои се корисни за пошироката заедница заслужуваат континуитет. Континуитет од кој научивме ние, вие, за себе, за другите, за подобро утре. Благодарам, фалемдерит.